Идене скатензично во комисијата за образование. Расправата по пат на процедурално продолжи наплодно, како синоќа до 2 часот по полноќ претениците не успеа да ја започнат амандманската расправа за новиот универзитет Дамјан Груев. На матичната комисија се редеа реплики на реплики, процедурални забелешки за тоа кое во право. Координаторот на претеничката група на ВМРО-ДПМН Илија Димовски однесувањето на СДСМ го оцени како агресивно и недолично и ги обвини дека сакаа да предизвикаат криза внатре во собранието. Според него ова било смислено сценарио на опозицијата да го блокира донесувањето на одлуката за нов универзитет, со што, како што рече, глупави и контрадикторни амандмани. Целта е да не се донесе законот за основање на нов државен универзитет за национална одбрана, безбедност и мир Дамјан Груев, но и да се предизвика нова политичка криза во собранието на Република Македонија. СДСМ сака да го повтори сценариото за предизвикување на нови инциденти и нови кризи во ова собрание. На забелешките реагираше и координаторот на СДСМ Горан Сугаревски, кој вчера и денес беше најгласен на бурната комисиска седница. Сугаревски понатаму наставо дека власта сака да им го одземе правото да дебатираат по деловникот, при тоа напоменувајќи дека сакаат универзитетот да го прошверцуваат без соодветни елаборати и акредитација за работа. Ова денеска, што повторно се случува после вчерашниот ден, е класично насилие и самоволие, кој што и пред 3,5 години го применуваше ВМРО-ДПМН. Значи, нема, како да ви објаснам, нема начин како да се одземе правото. По деловникот се предвидени одредби. Комисиската расправа по пат на процедурално ке трае ако треба и со денови, додаваат опозиционерите. Од власта се оптимисти и се убедени дека законот сепак ќе се донесе.